А сега да видиме што се случува со нашите пријатели од дворчето, односно најпопуларната група за љубители на градини во Македонија. Го поздравуваме Александар Василевски, творецот на дворчето, а сега да видиме вака, значи Тони Мицевски е 60.000-тиот член на дворчето, кој ние решивме нели нормално да го наградиме со едни ножици за кроење во градината. Значи Тони Мицевски е добитник на ножици од МТД градина, кој се нависти на профи ножици, се надеваме дека Тони Мицевски, кој е 60.000-тиот член, има убава градина и дека овие ножици и текако ќе му помогнат во уредувањето, односно средувањето на неговата градина. Ве поздравувам од името на Гарден Клуб Градини, кој не е член на дворчето, пребарете на вашите телефони или лаптопи, три точки, кирилично дворчето, три точки, зачленете се во групата, дружете се со нас, исто така можете да ги гледате нашите емисии на Гарден Клуб Градини, се постирани токму во дворчето. Значи, сите што не сте се зачленили, зачленете се и гледайте нашата емисија Гарден Клуб Градини.